Македонија потпиша договор за стратешко партнерство со Унгарија. Потпис ставија министерот за надворешни работи и трговија Тимчо Муцунски и неговиот унгарски колега Петер Сијарто. Сијарто од Скопје ни порача дека на патот кон Европската Унија не не блокира само Бугарија, туку мнозинството од членките. Рече, градат зидови токму оние кои, кога доаѓаат во Скопје, кажуваат колку го поддржуваат членството на Македонија во Европската Унија. Вие не чекате заради тоа 20 години во ред, заради тоа што Бугарите се спротивставени. Немојте да се лутете, но морам да кажам дека ситуација во врска со тоа е многу потешка. Во овој момент во државите членки на Европска Унија се во малцинство оние што ги поддржуваат проширувањата во насока на Западен Балкан. Министерот Муцунски потенцираше дека Македонија стои цврсто и ќе опстане на патот кон евроинтеграциите, но треба предвидливост. Повеќе од 20 години сме жртва на билатерализација на нашиот пат. Не смееме да дозволиме да бидеме погазени и понижени. Прашањето во суштина беше дали Бугарија сака средба со нас. Не можам, за жал, јас тоа да го одговорам. Тоа ќе треба да го поставите како прашање во Софија. Јас ќе можам да ви одговорам што ние правиме и што ние очекуваме. Ние сакаме средба. И средби, и комуникација. Бидејќи сметаме дека е нормално сите соседи да комуницираат постојано. Министерката за образование пак Весна Јаневска и Сијарто го потпишаа меморандумот со кој 20 македонски студенти добиваат стипендии за студии во Унгарија, а средба со Сијарто имаше вицепремиерот Николовски. Рече, стратешкиот договор ќе донесе многу придобивки за Македонија преку реализација на нови инфраструктурни проекти.